прашањето по однос на составување на владата е дискутабилно во овој момент. Во никој случај не би отфрлил можноста дека нема да состави влада, бидејќи постојат неколку комбинации. Заедно со ДУИ, тие имаат 61 пратеник кој што може да го исполни мнозинството, односно тој може да преговара и со другите албански партии кои што имаат исто така 10 пратеници. Најверојатно нема да се успее, ќе се одолговлекува процесот се до локалните избори, меѓутоа никако не би можеле да отфрлиме можноста да составиме. Тоа значи дека ќе ја прифати платформата на албанците? Па не во целост, и самиот тој најави дека нема во целост да ја прифати платформата, впрочем таа платформа од страна на албанските партии беше поставена за да се обезбеди барем почетен старт на позиција за албанските партии да можат да учествуваат во преговорите и да се издејствува барем нешто да се добие од таа платформа. Во целост не верувам дека ќе биде прифатена. Она што се зборува во основно време е дали појазничната федерализација би следувала и фактичка федерализација на земјата. Јас мислам дека не. Нема услови за тоа, освен значи некои теоретски рамки кои што би се поставиле, секаде каде што има услови за двојазичност веќе е воспоставена, значи ова е само еден тертип за преговарање, за составување на нова влада, политички маркетинг на некој начин кој што треба да допринесе отпочнување на преговорите, да има за што да се разговара. Што доколку Дуин или стане дел од владата, рековте дека Груевски не би прифатил се од таа платформа, како би реагирали другите албански политички субјекти кои нели заедно седна со еди рами подпишаа нешто? Па тие, впрочем, Дуи го направи тоа за да може да се постави како лидер на албанските партии, кој што исто така своја заедно гледано уште 10 пратеници, одноколку колку што му фалат на Дуи за да биде комплетен играч. И таа платформа, мислам дека беше направена со цел да се постигне лидерска позиција на Дуи кај албанските партии, да не се омаловажи изгубени број на пратеници. Дел од албанските партии без, се мислам, во секој случај би останала опозицијска партија во тој случај, додека за другите не знам, можно е да се приклучат кон владата доколку се состави.